Додека САД и Европа војуваат за вакцина плус, Македонија сѐ уште не знае кога и колку вакцини ќе добие. Здравствените власти и натаму без прецизни одговори за прашањето што ја мачи јавноста: кога ќе ги добиеме првите дози на вакцини? Според последните информации, за овие, но и за вакцините нарачани директно од компанијата Pfizer, се чека документација без која не може да се направи интервентен увоз. Единствено познато е што до крајот на оваа недела министерот Филипче и претставници од КОВАКС механизмот ќе се обидат да договорат конкретни информации за првата испорака на вакцини. Со оглед на глобалната побарувачка на вакцини против COVID-19, сите земји се соочуваат со недоволни количини на вакцини наменети за вакцинација на целата популација. Првите дози вакцини со производителот Pfizer е договорено во нашата земја да стигнат во месец февруари. Претставници на КОВАКС механизмот и министерот Венко Филипче ќе имаат состанок на крајот од неделата, кога очекуваме да добиеме конкретни информации за времето на испорачување на првите дози вакцини. Доцнењето на вакцините Македонија ќе ја чини многу изгубени човечки животи, предупредува доктор Ангелко Ѓорчев. Јас не верувам во колективен имунитет, заради тоа што тој бара многу жртви. Во конкретнава ситуација, огромна популација на македонски граѓани над 65 години се практично жртвени јагниња. Во февруари ќе дојдат 5000 вакцини, нели, преку Pfizer. Во март 18.000 и во април уште 18. Тоа е вкупно 41.000 вакцини. Ќе се вакцинираа само 21.000, 20.000, околу 20.000 луѓе. Што тоа значи на севкупниот план на борбата на Македонија против оваа пандемија? Не значи ништо. Може ли Македонија да се заштити од новата мутација на COVID-19? Според доктор Ѓорчев, новиот сој на коронавирусот е нова закана за светот. Единствено, вакцината е спасот, а загрижува тоа што во земјава нема ниту една. Единствениот лек во оваа ситуација, тоа е вакцината против COVID-19. А ние, за жал, ја немаме. Тоа во Србија го сфатиле многу брзо. И заради тоа имаат такви резултати као што имаат, масовно вакцинираат. Во Кина за 7 дена имате 8 милиона вакцинирани. Ние овде, затоа зборував во почетокот, дека немаме план, немаме програма, немаме визија. Према тоа, значи, не може никако да се спореди состојбата со Србија. Додека земјава ги чека првите вакцини, во Србија досега се имунизирани 218.000 граѓани. Како што пренесуваат српските медиуми, денеска пристигнале уште 11.700 дози на Pfizer, а во следните две недели се очекува да пристигнат помеѓу 10.000 и 20.000 од оваа вакцина.